uma migra da League of Legends. Vou dar um babá na pasa, que a proda da mzadena. Nico e babá nessa casa. Onde babo castos mais? Castos mais? Vedra. Vou dar um babá na pasa, que a proda da mzadena. Slipa baba je vid detska igra. На едно дете му се врзуваат очите со шамија и треба да фати друго дете и да го погоди кој е детето. Па тоа е слична за Counter-Strike. Игра со конец е игра во која конецот се испроплетува низ прстите на раката и се прават разни фигури. Нашите мобилни телефони. Чешко студено е игра каде децата седат на отпреден простор, зависно од тоа каде се одвива играта. Едно дете излегува надвор, а другите за тоа време го скриваат предметот што го избереле по договор. Кога детето влегува, децата викаат студено. Кога се приближува кон местото каде што е скриен предметот, викаат чешко. А кога се оддалечуваат, викаат студено. Тоа трае сето дека не се најде скриениот предмет. Наше време на вистина беа изнаиграни, ама многу се играше и многу игри имаше. А вие денес што правите? Очите ке се ги расипете. Па ние играме многу чудо игрички, но знаеме и вака да се заиграме.